Најпрвин имав можност заедно со министерот за транспорт да видам како се одвиваат работите на реконструкција на патот Кочани – Делчево, односно Кочани – Македонска Каменица – Делчево. И можам да кажам дека работите се одвиваат добро. Во моментот се санира едно, практично најголемото свлечиште што често прави прекини на одвивање на сообраќајот на тој пат и потоа ќе продолжи работата со целосно гребење на целиот асфалт и ставање на комплетно нов асфалт. Тоа е пат кој што е во многу лоша состојба, кој што беше во нашата програма дека треба да биде реконструиран, но беше за нешто подоцна. Имајќи во обзир дека е во многу лоша состојба, минатата година кога бев тука, слушајќи ги поплаките на населението, разговарав во тоа време во својство на претседател на влада со министерот за транспорт да некако се најде начин да се забрза, да се стави побрзо во програма и тој успеа тоа да го направи, така што веќе завршија сите потребни процедури за реконструкција на патот. Реконструкцијата е започната, работите се одвиваат добро и се надевам дека во периодот што е предвиден со договорот ќе се заврши целата реконструкција на 31 километарскиот пат Кочани – Македонска Каменица – Делчево.